Сѐ уште е во предистражна постапка убиството во Кочани, кога поранешниот партнер со над 40 убоди од нож пред нејзината куќа ја усмрти 46-годишната Кочанчанка. И по речиси 4 месеци од свирепото убиство, предметот сѐ уште е во предистражна постапка. Претседателката на Кочанскиот основен суд за Алфа вели дека предметот сѐ уште е во истрага и тие како институција нема добиено обвинение за случајот. Во меѓувреме пак од обвинителство кратко брефираат дека истрагата за случајот е во тек, не откривајќи други детали. Свирепото убиство се случи на 25 септември минатата година. Тогаш убиецот во раните утрински часови, пред да замине на работа, ја начекал својата жртва и со кујнски нож, нанесувајќи и над 40 убоди во градите, стомакот, вратот и рацете, ја лиши од живот. 59-годишниот маж по убиството ја почекал полицијата и се предал. Агонијата на жртвата траела 7 години, живеела со закани и била уценувана од него со наводно компромитирачки фотографии. Иако во април минатата година дури и го пријавила, нејзината пријава не била сватена сериозно. Тогаш од Основното јавно обвинителство брефираа дека била уценувана во врска со кредит и дека немало закани по нејзиниот живот и загрозување на сигурноста.